Значи, почитувани, ми представува посебна чест што денес можеме да го објавиме почетокот на активностите за формирање на интегриран оперативен центар за безбедност во сајбер просторот во рамки на Универзитетот Гоце Делчев со поддршка на американската влада, со поддршка на владата на Соединетите Американски држави и заедно со компанијата CRDF Global и Универзитетот Карнеги Мелон, кој што треба да биде ќе има двојна намена, односно треба да биде центар каде што ќе се обучуваат идните кадри во областа на сајбер безбедност и во исто време да прерасне во оперативен центар како активен центар за поддршка на активностите во полето на сајбер безбедноста. Свесни сме дека со денешното ниво на поврзаност на дигиталниот и реалниот живот, безбедноста во дигиталниот свет станува се поважна, веројатно исто толку важна колку и безбедност, физичката безбедност на сите нас. Новите генерации ќе имаат сериозни предизвици, токму затоа преку спојувањето на теориското знаење и практичното знаење со поддршка на доверливите меѓународни партнери ќе можеме да направиме навистина систем кој што ќе биде во служба на општеството и посебна чест ми е што Универзитетот Гоце Делчев уште еднаш го докажува тоа дека не е само отворен универзитет, туку активен чинител во градење на едно поздраво, побезбедно општество и сигурен сум дека младите луѓе, не само од Македонија, бидејќи ќе биде регионален центар, ќе имаат можност да добијат навистина квалитетно знаење и компетенции да се справат со проблемите што ги носи новото дигитално време. Може ли за јавноста само на кратко што фактички представува овој центар, малку да и биде појасно на јавноста? Значи, во рамките на овој центар техничките детали може да ги даде проректорот Сашко Коцевски, бидејќи тој е во оваа област покомпетентен. Меѓутоа, од самиот центар, како што кажав, ќе биде хаб каде што ќе биде сместена специјална техничка опрема, но и истовремено ќе се направат академски студиски програми прилагодени на користење на таа опрема и студентите кои што ќе бидат дел од овие обуки ќе добијат и теоретско и практично знаење за да се справат со ризиците кои што се појавуваат при сајбер напади, несоодветните информации кои што се шират низ сајбер просторот и така натаму. И тоа е од суштинско значење доколку сакаме да имаме доверлив и безбеден живот во сајбер просторот, како што кажав, доверлив и безбеден живот во сајбер просторот е истовремено и поотпорно општество, и поздраво општество, и во целина побезбедно општество. И во реалноста, не само во дигиталниот свет. Добар ден. Добар ден. Во време кога дигитализацијата станува составен дел на животот, приоритет е вложувањето во сајбер безбедноста. Денес на Универзитетот Гоце Делчев во Штип промовираме нов центар за сајбер безбедност, заеднички центар, регионален центар, на кој ќе се приклучат и Албанија и Црна Гора, со кој центар ќе овозможиме поголема отпорност на институциите кон дигиталните, односно сајбер заканите, но и ќе создаваме човечки капитал, стручни лица, кои ќе се грижат за нашата безбедност и за понатаму повторно образование на дополнителен човечки капитал. Она што е од значење за нашата држава е тоа што Македонија е препознаена како земја која има капацитети каде што ќе се наоѓа првиот регионален центар за сајбер безбедност во Западен Балкан. Значи имаме човечки капацитети, а со помош на нашите партнери ја имаме сега и соодветната опрема. Она што е важно, Министерството за образование и наука, заедно со Министерството за дигитална трансформација, водат грижа сериозно за обука и вложување и образование од најмала возраст на учениците и на студентите, на наставниот кадар,
на стручните соработници, па дури со помош на УГД и на родителите, за да се развива не само дигиталната писменост, туку и сајбер безбедноста за заштита на граѓаните, но за заштита и на државата. Вложуваме многу во инфраструктура, во мрежи, во безбедностни системи, како во училиштата, така и во другите институции, и овој центар де факто ќе ни ги обучи луѓето кои ќе овозможат безбедно користење на оно што го вложуваме во инфраструктурата. На крај, навистина би сакала да се заблагодарам на Бирото за Европа и Евроазија, на Министерството за надворешни работи, на владата на Соединетите Американски држави за финансирање на овој центар, кој очекувам на вистина да даде многу сериозни резултати, не само за нашата држава, туку и како регионален центар за целиот регион. Ви благодарам. Има ли соработка со МВР во случаите кога тие реално се соочуваат со гонење на сајбер криминал? Дава ли такви технички и кадровски потенцијал во овој центар? Секако овој е центар кој ги обединува, значи владата, институциите на владата и академијата која треба да ги развие луѓето кои во иднина ќе работат во МВР и кои ќе бидат спремни да одговорат на својата функција. Значи, програми, практична настава, спремни да влезат во институциите за да ја направат таа одбрана. Дали може прашање вон Да темата? завршиме со темава прво, Добро. тука сум на располагање. Не проблем. Ајде, поведете. Ајде. Добро, ви благодарам на интересот. Исклучително е задоволството како министер за дигитална трансформација да бидеме едни од носителите и партнери во овој проект, кој што се значи формирање на академски цирт на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Што значи академски цирт? Тоа е центар за одговор на сајбер инциденти во академскиот сектор, кој што ќе значи, како што кажа и претходните говорници, подготовка на кадар со наставни содржини, сертификација на кадри кои што дајат од реалниот сектор, но и одговор на сајбер инциденти кои што можеби во симулација или во реално се случуваат во академскиот свет или на академските мрежи. Огромно е значењето на овој проект за Штип и за УГД, од аспект дека станува регионален центар за одговор на сајбер инциденти во делот на академската заедница, што значи дека кадри и од Македонија, но и надвор од Македонија, од регионот ќе се подготвуваат во овој центар, ќе се сертифицираат, а знаењата ќе потекнуваат од тука, ќе се пренесуваат на целиот Балкан. Исклучително е задоволството што ова е дел од стратешкиот диалог со Соединетите Американски држави. Имено Стейт департментот како поддршка на Македонија во рамки на стратешкиот диалог го дефинира и овој проект како еден од најзначајните кои што се однесуваат на подготовката на следната генерација на кадар. Ние како министерство ја подготвивме техничката документација за да стасаме до овој проект. Тоа значи дека имаме сајбер стратегија до 28 година, имаме за прв пат закон за безбедност на мрежи и информациски системи, го формираме владиниот центар за одговор на сајбер инциденти, повторно со поддршка на Соединетите Американски држави и Европската унија, вложивме повеќе од 80 милиони денари буџетски средства, дополнителни 30 милиони денари средства од Европската унија, од нашите останати меѓународни партнери, техничка помош, и ова е практично уште еден чекор, овој академски цирт ќе биде уште еден чекор кој што ќе го надгради владиниот центар за одговор на сајбер инциденти, затоа што знаете дека насекаде во светот постои недостаток на овој кадар, на стручен кадар од областа на сајбер безбедноста, а овој центар ќе креира токму такви капацитети, што значи дека нашите млади студенти кои што сакаат да специализираат во оваа област веќе ќе имаат каде тоа да го направат тука на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, а државата ќе може да ангажира дополнителен кадар кој што ќе произлегува од овој центар. Ви благодарам уште еднаш на интересот и се надам на уште вакви проекти кои што ќе значат дигитална писменост, заштита на младите и секако креирање на кадар во сајбер безбедност. Благодарам. Да, дали може сега прашање во темата? Техничко прашање, Саше, да ви Ајде. одговори ако ве интересира. Борет. Како што кажавме, денеска присуствувавме на почетокот практично на проектот за формирање на интегриран високотехнолошки и безбедносен оперативен центар за Западен Балкан,
проект кој што е финансиран од Министерството за надворешни работи на Соединетите Американски држави, имплементиран од CRDF Global во партнерство со Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Што всушност значи овој центар? Имено овој центар не е само капитална инвестиција, односно не е само инвестиција во високотехнолошка и напредна опрема, туку има и една поинаква улога, едукаторна улога, односно има за цел да образува високи професионалци и експерти од областа на сајбербезбедноста и информацијските технологии, кои што ќе се едуцираат по најсовремени меѓународни прифатени стандарди, а водени од ментори, од професори од Универзитетот Гоце Делчев во Штип, во соработка со партнерската мрежа на CRDF Global, како и експерти од Институтот за софтверско инженерство при Карнеги Мелоун, Универзитетот во САД, што е еден од најдобрите во оваа област во светот. Кога ќе профункционира? Ние почнуваме практично од оваа недела со оперативни активности и се надеваме дека за кратко време, зборувам за месеци од сега, бидејќи имаме летни одмори, веднаш потоа ќе почнеме со подготовка на програмите за акредитација, затоа што има еден административен дел кој што мора да се заврши. Тие програми треба да бидат и меѓународно сертифицирани и веднаш потоа стартуваме со првата генерација која што ќе биде обучувана, а паралелно на тоа градиме инфраструктура, набавуваме опрема и тоа е нешто што е во соработка со нашите партнери CRDF Global и таа опрема не е опрема која што може да се најде секојдневно на пазарот, туку е високотехнолошка и бара посебни услови и за инсталација и за користење. А овој центар не само академска функција, ќе има и оперативна функција, односно ќе помогне во зајакнување на националните капацитети за сајбербезбедност и отпорност и на владините и на невладините институции и истовремено би требало да помогне во малку поширока регионална и трансатлантска интеграција. Во рамките на кои факултети? Се обучуваат IT инженери или од други струки? Ви благодарам за прашањето. Сајбербезбедноста е малку поширок концепт и на истиот проблем ние пристапуваме на вистина систематски. Кога прашуваме од кои факултети и каков тип на профили ќе учествуваат во едукацијата на овие кадри, морам да кажам дека тоа не се само професори и експерти од областа на информацијските технологии. Тука ќе бидат вклучени и експерти од областа на правните, економските науки. Ќе имаме луѓе кои што се бават со електроника, форензика и така натаму. Така да ова е еден комплетен профил, вештачка интелигенција секако, ова е еден комплетен профил што одговара на модерните предизвици и на предизвиците на современото општество и на дигиталните технологии. Од оваа студиска година ќе биде вклучен во наставните содржини или? Има малку поширок процес на акредитација и мораме прво да го поминеме процесот на акредитација, па дури отпосле можеме да почнеме со давање на академски сервиси. Ајде, повели. Ајде. Прво Стефан, пократко Стефан. Ајде, Професорски бичу кратко. Ајде, професорски. Да, во која фаза е подготовките за државната матура и дали расте бројот на школи кои што се ориентираат кон едносменска настава? Државната матура се подготвува по процедура, веќе тие се речиси сосема готови, останува да се средат наблюдувачите и тестаторите и да пристапат како и лани на одржување на државната матура, која лани, за разлика од претходните години, покажа подобри резултати, помалку употреба на недозволени активности од учениците, а се надевам дека и оваа година ќе биде така. Со државната матура немаме никакви проблеми годинава. Да, дали контролите ќе бидат на малку повисоко ниво или остануваат исти по својата ефикасност? Контролите се по процедура предвидени, станува збор за интегритет на луѓето кои ги спроведуваат. Јас надевам дека од година на година тоа ќе биде се поуспешно. Расте бројот на школи кои што ја аплицираат едносменската настава? Дефинитивно расте бројот на школи кои ја аплицираат едностенската настава, при тоа расте и бројот и на школи кои се оптимизираат, што е одлична вест за нашата држава. Во моментов, таму каде што е најгусто населението или најголем број на ученици, се уште сме во фаза на доградба на капацитети за спроведување на едносменската настава. Последното училиште кој јас го посетив во правец на едносменска настава, која ќе почне од септември, е едно училиште во општина Ајрод, се извинувам, во општина Ѓорче Петров, но истото се случува во фази и во другите општини. Бројка некој имаме?
За училишта над 200 училишта веќе се во едносменска настава. Благодарам. Може да попитам? Може. Да. Министерке, децата во училиштата плаќаат осигурување по 100 денари на осигурителни компании, но дел родители се жалат дека при скршеници не добиваат оштета. Што по ова ќе се превзема, односно ќе има ли некој надзор? Училиштата, општинските, каде што Министерството нема посебна ингеренција, има општината, градоначалникот и советите, имаат вообичаено пракса да ги осигуруваат децата, што и според мене не е лоша пракса. Она што ингеренција на Министерството е, ние го променивме правилникот за тоа како треба да се трошат парите кои училиштето ги собира од родителите, односно од учениците, за разни активности, вклучително екскурзии, па еве и осигурувања. Училиштата, раководствата, па и општините треба да водат сметка со какви компании склучуваат договори и доколку не е соодветна одговорот на компанијата кон договорот, секако да се ги побараат правата во другите институции на државата. Министре, повелете. Господине министре, во кои државни институции се бележи највисок, а во кои државни институции најнисок степен на прилагодување на дигиталната трансформација и колку администрацијата е подготвена на оваа дигитална трансформација, затоа што имаме и отпор, меѓутоа имаме и генерацијски јас и така натаму. Да, добро ви е прашањето. Оние институции кои што порано го имаат започнато процесот на дигитална трансформација се предводници на тие процеси и кај нив не се забележува поголем отпор кога ќе се создадат некои нови потреби, кога граѓаните имаат барање за нова услуга или треба да се работи процес на сајбер заштита. И тука можам да кажам дека предводници во државата се и делот на одбраната, Народната банка, фондовите, дел од фондовите, така што царината има добри исчекори изминатиот период, така што имаме партнери кои што навистина имаат одсокнуваат од останатите. Кај другите институции ние не очекуваме дека тие самите треба да преземат чекори за дигитална трансформација, туку ние им ги нудиме алатките на располагање. Но потребна е волја на менаџерите на тие институции и на вработените само да го следат патоказот кој што ние како министерство го даваме. Во која смисла ресурси? Ние имаме државен документ менеджмент систем, имаме државна платформа за интероперабилност и национален портал за услуги. Сите овие три ресурси крупни им стојат на располагање на сите овие институции. А ние им стоиме на располагање да им помогнеме да ги развиваме процесите стрикно за нив. Добра е прифатеноста, можам да кажам дека документ менеджмент системот од 20 институции до 2025 година сега брои 45, во најава се уште 20 на нови, што значи удуплираме, триплираме бројот на институции кои што користат електронска архива, електронско потпишување, електронско водење на предмети, го триплиравме бројот и на електронски услуги, така што тоа покажува дека има интерес од институциите, секако одредени институции ни се малку поназад, но ние стоиме на располагање со ресурсите што ќе имаме да помогнеме да овој процес се развива напред. Бидејќи прашавте за вештини, ние започнуваме проект со поддршка на Европската унија за дигитални вештини за 150 вработени во јавната администрација, што значат напредни дигитални вештини за вработените во јавна администрација. Не зборувам за IT секторите, туку зборувам за луѓе кои што водат процеси, донесуваат одлуки, значи раководители на оделенија, раководители на сектори, ќе имаат можност да поминат вакви сертифицирани обуки во текот на 26 и 27 година, за тоа да добијат сертификати, да ги подготвиме за сите овие процеси кои што се случуваат, да ги водат во своите институции. Да, колку се тие подготвени администрацијата, како што рековме, има генерацијски јас, има некаде и отпори спрема таму. Па постои одредена страв кај определена група на луѓе, би рекол, не е толку генерацијски колку што е повеќе стравот од учење на нови вештини, но во рамки на овој проект кој што го спомнав, ние ќе подготвиме дигитална платформа за учење, на која што ќе бидат достапни сите ресурси за сите вработени во јавната администрација. Што значи дека секој кој што е заинтересиран ќе може да учи од определена област која што го интересира, е поврзана со неговото секојдневно работење во администрација. Тука ни помогна и Oracle, со кој што подпишавме договор со Oracle Академијата, за кој што ќе бидат достапни еден голем број на курсеви за сите граѓани на државата, така што во таа насока ресурсите стојат на располагање, ќе биде прашање на желба, волја, главно од страна на менаџерите на институциите, за да и вработените ги преземат овие активности. Министре, догаја иницијативата за целосна дигитализација на личните документи, подготвувате ли законски измени за
за да се дигитализираме целосно? Да, ова е во стрикна надлежност на Министерството за внатрешни работи. Се работеше на физибилити студија за промена на начинот на издавање на личните документи во оваа пластична форма која што ги знаеме, а и компонента за нивна дигитализација. Ние знаете дека во финална фаза сме на подготовка на мобилната апликација М-услуги, која што ќе биде комбинација на дигитален паричник и сите услуги, електронски услуги за граѓаните во една апликација, за да немаме дуплирање, триплирање со апликации. Во соработка со МВР се надевам дека малку застој имаше од нивна страна, се надевам дека ќе го надминат овој период за да ни дадат пристап до сегашните броеви и параметри на личните карти и возачките дозволи, а ние ќе работиме заштитата, но очекувам дека во текот на пролетта ќе ја промовираме апликацијата, тоа ќе го почне процесот на менување на другите закони. Некаде ќе треба да се менуваат законите, некаде можеме да одиме и со истата регулатива. Јас се надевам дека во теков на 26-та овие клучни закони кои што ни се за прифаќање на дигиталниот паричник ќе бидат донесени.